Црвениот крст на Република Македонија под мотото „Вашиот прилог значајна помош“ од 17 до 23 април со пригодни активности ја одбележува традиционалната недела на солидарноста. Во рамките на Црвениот крст, изминатите седум дена спроведени се активности со цел да се побуди чувството на хуманост, солидарност и взаемност. Изминатата недела најмногу посветено работеа младите на Црвениот крст на град Скопје. Преку општинските организации, значи, се организираше акцијата „Од куќа до куќа“, тоа е традиционална акција, каде што се поттикнуваат граѓаните, индивидуалците да го донираат својот прилог во знак на солидарност со своите сограѓани, кои што најчесто се, нели, наши корисници, се социјално загрозени. Со средствата кои што се собрани ќе бидат подготвени пакети со храна и можеби и нешто плюс, доколку е потребно, за овие семејства. Исто така се собираше и облека и дополнително во рамки на нашите програми беше одбележан денот. Па така во пунктот за бездомници беа поттикнати граѓаните и компаниите да донираат храна, облека, обувки за бездомниците и во петокот го одбележавме на тој начин денот. Денеска, последниот ден од неделата на солидарноста, ќе биде одбележан со убава и професионално одработена претстава од страна на волонтерите на Црвениот крст. За оваа година, нели, одлучивме да ја заокружиме со еден многу убав настан, кој се случува вечер во Театар Комедија. Ќе започне театарска претстава во 19 часот, која е подготвена од страна на младите на Црвен крст за историјата на Црвен крст и како настанал. А парите кои што ќе бидат собрани од влезниците ќе бидат наменети за дневниот центар за деца на улица од Шуто Ризари, кој што знаеме дека, за жал, нели, беше опожарен пред некое време. Црвениот крст на Република Македонија преку цела година ја поттикнува солидарноста и сметката за донирање е отворена во текот на годината. Во текот на оваа недела можност има граѓаните да донираат во касичките на Црвен крст преку купување на ваучери, тоа беше, значи, нели, системот на донирање. Но секако отворени сме во секое време, секој кој што сака да даде свој значаен придонес да го направи тоа во нашите простори. „Вашиот прилог значајна помош“ е мотото под кое се одбележува неделата на солидарноста. Бидете хумани и пружете рака на оние на кои им е најпотребно.